Почитуван градоначалник, почитувани присутни, денес сме на увид на еден од трите проекти што општина Делчево ги има добиено од Програмата за рурален развој. Во овој дел од државата доделивме неповратен грант од 32,8 милиони денари за реализација на три капитални проекти. Со овие средства се изгради фекална канализација во неколку населени места и улици во населбата Басарица, а ќе се гради и затворен пазар. Басарица за прв пат добива канализација и квалитетен пат. Граѓаните повеќе нема да газат во кал и нема да имаат дополнителни трошоци за чистење на јамите. Со ваквите инвестиции покажуваме дека преку политиките и мерките кои ги спроведуваме како влада, создаваме квалитетни услови за живот и ги мотивираме граѓаните да основаат сопствени бизниси и да ги развиваат населените места без оглед на нивната местоположба. Само со создавање на квалитетни услови за живот може да влијаеме врз намалување на одливот на младите, односно да ги задржиме во родните огништа. Средствата од Програмата за рурален развој се трошат за обезбедување на рамномерен регионален развој и пристојни услови за живот и развој на целокупниот потенцијал на руралните подрачја во целата држава. Парите што граѓаните ги даваат преку даноци, повторно ги враќаме назад кај граѓаните, преку проекти кои се од големо значење и кои обезбедуваат квалитетни услови за живот, како и брз проток на добра и услуги. Благодарам. Претставува вистинско задоволство кога ќе се реализира капитален проект кој што носи подобар квалитет на живот на граѓаните. Во населба Басарица, со сериозна поддршка финансиска од Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделието и руралниот развој, се реализираше децениски проблем на граѓаните, но со самото тоа покажавме дека и како одговорна и централна и локална власт знаеме да го слушнеме гласот на граѓаните, да ги решаваме проблемите и да создаваме подобри услови за живот на нив. Населба Басарица е конкретен пример на населба која што е урбанизирана веќе три децении, но исто така три децении жителите од оваа населба овде газеа кал и дишеа прашина. Овде немаше изградено ниту една улица, не беше поставен ниту еден метар асфалт. Со програмите на агенцијата во минатата година овде се изградија улици во должина од 1 километар, каде што претходно исто така овде изградивме атмосферска канализација, но исто така со поддршка од агенцијата се изгради фекална канализација во село Полето, кој што се наоѓа веднаш над населба Басарица, и со самото тоа се реши трајно проблемот со отпадните води и во село Полето и во населба Басарица. Така да населба Басарица доби еден урбан изглед со изградени улици, тротоари, канализационен систем кој што претставува услов за иден развој на оваа населба. Исто така, значи, со поддршка од агенцијата, во наредниот период ќе се гради модерен градски зелен пазар во Делчево, кој што ќе го смени и имиџот и ликот на Делчево, но секако дека ќе ги подобри и условите за трговија од тој вид. Така да, сакам да истакнам дека Делчево има сериозна поддршка од агенцијата, со која што поддршка Делчево има значителен развој на самиот град и на самата општина. Јас верувам дека оваа одлична соработка помеѓу општина Делчево и Агенцијата за финансиска поддршка ќе продолжи понатаму и ќе реализираме уште многу капитални објекти во нашиот град.